Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, одговарајќи на новинарско прашање, денес истакна дека интересот на граѓаните за проектот за бесплатни проекти за типски куќи е голем. Граѓаните или доаѓаат во Министерството за транспорт и врски, или пак ги симнуваат преку интернет бесплатните проекти. Интересот е голем, голем број на граѓани или доаѓаат во Министерството за транспорт или ги симнуваат преку интернет. Има за сега шест различни проекти за куќи со различна квадратура. Меѓутоа, како што знаете, министерот за транспорт неодамна објави дека ќе се направат најмалку уште толку, а според неговите намери и повеќе. Значи, најмалку уште шест, а веројатно и 10 или повеќе различни видови на куќи, дизајни, различна квадратура, различна големина. Според Груевски, ова ќе биде одлична можност за оние граѓани кои немаат доволно средства и не можат да си дозволат да го платат проектот. Граѓаните ќе имаат одлична можност да заштедат износи околу 2000 евра. Оние кои што ги немаат, секако оние кои што има пари да си нарача проект, ќе нарача по сопствена желба, каде што секој квадрат, секој катче ќе биде од него одобрен или предложен на архитектот или на некој начин во 100% склад со неговите желби. Меѓутоа, многу граѓани немаат доволно средства за тоа да го направат, едвај наоѓаат кредити или начин како да дојдат до сопствена куќа и не можат да си дозволат да го платат и проектот. Така што за таквата категорија граѓани, Министерството за транспорт и владата веќе пред неколку месеци објави шест готови типски проекти на куќи, а сега подготвува уште најмалку шест, веројатно и повеќе од шест, типски проекти за изградба на куќи, како што кажав, со различна големина и квадратура, со различен дизајн и со различно внатрешно уредување.